Фудбалерите на Тетекс покажаа дека подготвени го очекуваат стартот на пролетниот дел од Втората македонска фудбалска лига. Тие вчера на теренот на Агенцијата за млади и спорт на Спортскиот центар во Тетово забележаа победа од 7:0 против градскиот ривал Љуботен. Во составот на Љуботен евидентно беше дека играчите се на почетокот на подготовките, со оглед на тоа дека првенството во Општинската фудбалска лига Тетово започнува нешто подоцна од Втората лига. Фудбалерите на Тетекс уште во осмата минута покажаа дека се фаворити на овој натпревар и преку погодокот на Брњарчески стигнаа во водство од 1:0. На 2:0 зголеми капитенот Маријан Билбиловски со удар со глава после нафрлената топка на Томас Тасос. Со овој резултат актерите на овој натпревар заминаа на паузата. Во второто полувреме беа постигнати уште пет погодоци, но на првиот се чекаше се до 77-та минута, кога Фестим Алија зголеми на 3:0. Истиот фудбалер само 7 минути подоцна со ефектен гол зголеми на 4:0. Петтиот погодок за Тетекс беше дело на младиот Шериф Реџепи, кој беше прецизен во 85-та минута. Во 88-та минута, љубителите на фудбалот на Спортскиот центар во Тетово имаа можност да видат уште еден еврогол, кој беше дело на Елаф Хасани. Конечниот резултат 7:0 за Тетекс го постави најмладиот на теренот, 16-годишниот Нинослав Здравковски, во 88-та минута. На тренерот на Љуботен Игор Савески му престои уште доста работа за да ја консолидира екипата која е лидер на табелата во Општинската лига Тетово и гаји амбиции за пласман еден ранг погоре, односно во Третата лига Запад. Игравме со далеку поквалитетен противник во моментот, поспремен и технички, тактички и на физички план, така да овој висок пораз, да кажам, не треба да игра улога многу со оглед на тоа дека екипата на Тетекс е во поголем ранг. Ние ќе се обидеме во текот на овие месец, месец и пол, колку што имаме за припрема на почетокот на првенството наше, да се обидеме да го задржиме тоа прво место во Општинската лига и да се обидеме да влеземе во Третата лига. Припремите идат по планираното, нема повредени играчи, тоа е најважно. Ова денеска беше тест со релативно по ранг послаба екипа од нас, меѓутоа го искористивме максимално да видиме како стоиме на физички план. Сѐ уште се фудбалерите тешки од напорните тренинзи, меѓутоа и Љуботен се покажа како доста солидна екипа во поглед на квалитетот. Во првото полувреме доста добро парира, така да тестот беше сосема успешен за нашата екипа. Екипата на Тетекс продолжува со одигрување на контролни натпревари во среда, кога на стадионот во Брвеница ќе го пречека составот на Кичевски Влазрими.